За православните верници од денес почнува седумнеделниот великденски пост. Денес е чист понеделник, денот по прочка или велики поклади. На овој ден домаќинките ја чистат куќата, особено се внимава на садовите за подготовка на храна да се измијат и испостат од мрсното. Целата недела, а после прочка се нарекува чиста недела, од која што најзначајна е понеделникот, бидејќи постојала традиција на овој ден за генерално чистење на домовите. Пред се чистеле садовите за припремање на храна од мрсните наслаги, а најчесто тоа се правило со пепел и со брашно. Започнува долгиот великденски пост, односно великденски поклади, каде што се воздржуваат од луѓето од храна од животинско потекло се до Великден. Во теко на Великденскиот пост има повеќе празници. Во првата недела од Великденските пости, односно од денес до среда, се деновите наречени тримери, кога не се конзумира никаква храна ниту течност. Одредени продукти од храна се подготвуваат за денот по завршувањето на тримерите, што е третиот ден од почетокот на Великиот пост. Првата сабота после прочка е празникот Тодорова сабота, Тодорица, а саботата пред Великден е Лазарова сабота, а во неделата се цветници. Празникот Благовештение е на 7 април. За празниците Благовец и цветници дозволена е употреба на постни меса, во кои спаѓаат рибата и полжавите.